Учениците од Централното и подрачното училиште „Тошо Арсов“ од Штип го прославија православниот празник на љубовта, односно светите маченички Вера, Надеж и Љубов. Секоја година во училиштето се прославува празникот на љубовта 14 февруари, Валентин, затоа што сметаме дека е многу искомерцијализиран. Тоа не е наш празник, првенствено, тоа е празник на католичкиот календар. Ние имаме прекрасен празник, 30 септември, денот на верата, љубовта и надежта, и решивме оваа година да го промовираме празникот на еден начин. Ние сега научивме за овој празник, дека на денешен ден се празнуваат верата, надежта и љубовта и дека наспроти католичкиот Валентин, денеска се празнува љубовта. Во склоп на промоцијата на празникот, освен едукација на учениците, се реализираше и проект во кој беа вклучени ученици од предметна настава. Значи, имавме прво подготвителни активности кои што се однесуваа на пишување и творење, собирање на мудри мисли. Понатаму имавме активност на ликовното друштво кој што и ги изработија символите на самите теми, верата, надежта и љубовта. По повод празникот, учениците за верата, надежта и љубовта пишуваа и стихови. Верата, љубовта и надежта се основни три двигатели, за смислата на животот показатели. Еден без друг не можат, но кога во единството се сложат. Инаку, проектот во училиштето се организира прва година, а надежта е дека ова ќе прерасне во традиција.